Втора година поред еден од најзначајните археолошки локалитети во Македонија, Стибирека и Прилеп, не добива ниту денар за истражување од Министерството за култура. Раководителот на истражувањата Душко Темелковски вели дека ова е скандалозно, а за тоа го обвинува директорот на Прилепскиот завод и музеј, кој според него јавно изјавувал дека тој нема да ги поддржува проектите од археологија. Такво писмо според Темелковски директорот упатил и до Министерството. На Стибере откриен објект, нели, кој што единствен тој објект се наоѓа на државен појас земјиште. Значи единствен објект кој што може да се конзервира. Сите други објекти кои што ги стражувавме претходно веќе ги засипавме со земја затоа што се под приватно земјиште. И тој објект сега стои од тие две кампањи претходно што ги работев отворен, недоистражен, значи го јади забот на времето и сега директорот вели едноставно нема потреба од археологија. Директорот пак Благоја Танасовски признава дека негов личен став е дека во овој момент тој дава предност на заштитите на спомениците на културата што биле над земјата, отколку на археологијата, но демантира дека тој поборел од министерството да не даде пари за Стибера. Годинава локалитетите Алкомена, Стибера и Црквата во Зрзе, од нејасни причини ги немало ниту во одбијаните, ниту во прифатените проекти. Затоа на археолозите им понудил тоа да се реши со пренамена на средства. Ние ќе зафатиме некои средства, ќе појдевте на терен, ќе го доистражевте тој дел што е проблематичен на Стибера и ќе го решиме проблемот. Ние имавме добијано средства за конзервација на тој дел. 80.000 имаме добијано за конзервација за тој дел, ако се доистражеш. Ако јас сум бил против таму, значи и тие средства немаше да добијаме ние. Негрижата на државата или пак влошените лични односи и годинава ќе остават македонската Помпеја оставена на забот на времето, а нашата историја закопана длабоко под земјата.